Денеска вршиме увид на градежните работи кои што од пред извесно време се одвиваат овде на булеварот Крсте Петков Мисирков, во делот пред МАНУ и Судската палата, должина од околу 550 метри, каде што вршиме целосна реконструкција на коловозот, на ивичњаците кои што се овдека и всушност осовременување и на велосипедските патеки и на тротоарите кои што се наоѓаат на овој потек. Целата инвестиција изнесува околу 32 милиони денари, средства кои што ги предвидуваме од буџетот на градот Скопје. Интензивно работиме, препознатлив е градот веќе по тоа што работи брзо, работи квалитетно и граѓаните тоа го препознаваат и токму заради тоа и се придржуваат на времените режими кои што ги имаме. Овдека очекувам дека во наредните 15 до 20 дена целокупниот овој потек ќе биде готов, со што всушност затвараме цела една низа. Знаете дека во текот на изминатиот период започнавме со реконструкција на Бихачка, па реконструкција на целиот булевар кај Олимписки. Пред две години завршивме со реконструкција токму на овој булевар во потегот од клучката кај Мавровка до кај Битпазар и сега го завршуваме овој дел, со што можеме да кажеме дека целиот правец всушност од север до југ е целосно реконструиран. Останува интервенции кои што ќе ги извршиме со Bus Rapid Transit-от на раскрсницата кај Веро Центар и решението за Мавровка која ќе се вклопи булеварот Астон, така што работиме стратешки, работиме препознатливо, работиме со сериозно подигнување на квалитетот на инфраструктурата во нашиот град и јас сум убеден дека скопјани тоа го знаат, тоа го препознаваат, тоа го идентификуваат и токму од тие причини очекувам дека заедно со скопјани ќе продолжиме во наредниот период во развој на нашиот град.